So malečka, mizerna plata, na petkata krene v palata, na decata keflija taka, im kupiv što duša im saka. Zar džabe su zverkana sila, im kupiv postanče i vila, mi vrne im nema da sekne, si kupuvam što ke mi tekne. A nema mi vlečki, no menuvam mečki, pijam so bliski najdobar viski. Vo salon harmoni, vo salon harmoni, dal gospod imame se, so plata, pa zašto ne. A nemam ni vlečki, no menuvam mečki, pijam so bliski najdobar viski. Vo salon harmoni, vo salon harmoni, dal gospod imame se, so plata pa zašto ne. I taka do sekoja zora, ipak da se razbuda mora, i odnovo gol pomoda, gol pištol i gola voda. Diplomiran sin, nevenčana nevesta, neplateni smetki, nerealizirani čekovi, a zgorana to i truna. Ceo život mi pominavao. Bogdane, ti što praviš? Razmisluvam. I? Smisli nešto, kaži nešto. E pa se poveđe, prašenja se pomalko odgovori, Ljubo. A mi kaži kako će živeme. Vidi, Ljubo. Vidi, životot je mnogo komplicirana работа. Pa na svakoga može da mu se случи. Точно, во денешно време вистинско чудо е некој да не затрудни. Да, мацо, и во твое време беше исто вака, само што на твое место седеше Здравко, а Стаменчо наш не беше комплетно присутен од оправдани причини. Останавме живи. Не двам. И сега ќе преживееме. Ќе преживееме, сигурно ќе преживееме. Ljubo, što praviš ti tamo? Što pravam? Vo vodata dupka jedno se iskinalo, drugo se izlitilo, treto se rasparalo, i nije sme ti bile domaćini. Da nemam što da i postelam. Na neroden Petko kapam u krojiš. E, ovo je Petko, brzo ke se roji. Stomenčo. Budala ja, s tebe ke te slušam. До сега крче по крче да купував, сега ке имав свила и кадифе за три сна и не за една. Ljubo,
немој да размислуваш малограѓански. На проблемот треба да му се приде, како да ти кажам, суштински. Суштински, ете. Точно. Браво, Мацо. Суштински. Е па, добро. Ајде, граѓанину, реши го проблемот суштински. Во што ќе спијат децава? Прво, треба да решиме каде ќе спијат, а потоа во што ќе спијат, Лјуба. Може, нема ни достан. Стан, Джо. Доста е ти. Вака, мораме конкретно да разговараме. Што конкретно? Овде се бара решение што треба да ги задоволи сите, а такво решение се уште не е измислено. Не, јас не можам повеќе. Не издржам, јас ќе направам некоја глупост. Љуба, добро, Љуба, седи, не мора денес да правиш ручек, не мораш. Седи. Браво, многу смешно. Што сте се замислила толку бе? Па нели децата се нашето најголемо богатство? Чекај бе, Тимочка, чекај бе. Од кога почнаа се занимаваш ти со популациона политика? Вежбам за министер. Достојна мајка. Како учиш, нема да дотераш ни до пратеник. Богдане. Богдане, мислам дека нешто треба сериозно да превземеме. Љубо, ти сакаш да мотераш на Робија? Не, мислев нешто паметно да превземеме. И што, Љубо, паметно, што? Имам идеја. За свадба пари немам, Мацо. Каква идеја, Мацо? Вака. Прво, треба да направиме некаков план. Каков план? За почеток, не смееме да паничиме. После? После, ќе паничиме. Одличен е планот. Не знам вам, ама мене ми е нешто сумнително со оваа девојка. Морам да ви кажам дека една работа ме плаши. Која работа? Ова е за мене нов момент. И за мене. Бе, уште немам положено ни агрономија. Е, јас положив гинекологија. Да, се гледа. Кога ме виде газдарицата во ваква состојба, ми ја откаже собата. Ке најдеш друга? Шо ке прам? Валентина, уште војска не имам служено. Кај да одам со дете без Здравко? Валентина, млади сме. Јас уште не сум за земање. Валентина, немој, сега, немој. Ебе, имам план. Имам план. Како? Слушни ме. Ебе, сега е најважно. Никој ништо да не дознае. Сите ќе дознаат. Е, да беше ова политичка афера, убиство од ниски побуди, стопански криминал, ограбени штедачи, изборен фалсификат. Брзо ќе се заборавеше, Лјубо, вака. Да ги оставиме тие самите да си решат за својата иднина. Не можеме. Зошто? Затоа што немаат иднина. Како за сите, така и за нив. Е, тоа е најлошото. Дедо. Кажи ми, дедино. Како ќе се вика бебето? Богдан. Уа, ако биде женска? Богдан. Како? Така, Лјубо, нема да биде женско. Нема. Дедо, да проверам до каде се. Проверим? Проверим. Ама, шш.
Дедо, Тивко. Добро. 15-то. Дали знаеш да правиш полнети пиперки? Знам пържени. Пържени. А омлет со сирење? Зошто со сирење? И па нема со шунка. А, знам да варам ровки јајца. Ровки јајца нема. А пеглање, шиење, копче, такви работи? Ајде бе, Здравко, па кој не знае тоа да го прави? Тебе те прашу. Ајде, тоа брзо се учи. Ке учиш од мајка ми? Зошто? Ако дојдам доцна навечер, некогаш така поднапиен, ќе знаеш да молчиш? Слушай, Здравко. Нема често да излегувам. Ке знаеш да молчиш? Ти сакаш да ме земеш за жена? Види, Здравко, јас... Тебе ти испратија да шпионираш? Да. Дојди вам. Цел ден се изнаседовме. Што се задржаа толку? Епа, Бог даде, не е лесно да решат. Даде, да не решаваат некој нов закон за култура. Бог да чува и да брани, помрне се од местото. Најважно е што побрзо да се договорат. Цело време на тоа инсистираме. Барем ке знаеме на што сме. И јас така велам. И? Што рекоа? Ништо. Стаменчан? Рекоа да ве шпионирам. Нас? Да не шпионираш. Да не шпионираш. А што сме ние? Опозиционерска партија, независен весник? Сме летувале во некоја непријателска земја? Доста е веќе. Подблекувам животна линија. Од овој момент, јас ја превземам целата ситуација во мој раце. Вие таму, Здравко овде. Ајде. Јасно? Ајде! На вести кажа дека ќе врне, а ни капка не падна. Јас не сакам дошт. Епа се, никој не сака дошт, ама редно е нешто и от анимна прогноза и да се оствари. Еве вчера, например... Што е? Здравко, сине, оди малко докај татко ти. Вчера рекоа дека ќе врне и... Мамо? Здравко, важно е. Абе, нека оди еднаш на бербер. Нема цел живот јас да го подстрижувам. Висинка, за друго те вика. За шо? Здравко, дед удри по масата. Удрил по маса? Угу. Што му е сега? Ти, Валентинче, керко, како си ми? Па, не беш најдобро, ама... Да се надеваме дека ќе бидам подобра. А ќе биде? Ќе биде еден ден ќе дипломираш. Не мислев на тоа. А на што мислеш? Па мислев на целава ситуација, знаете. О, не грижи се. Наскоро ќе има избори. Ние ќе победиме. Јас мислев да.
ќе победим. Тату, ќе ми кажеш зашто ме викна? За да разговараме, синко. И па разговарај би што молчиш. Правам психолошка пауза. Што правиш? Не е важно што правам јас, гледај што правиш ти. За тебе овдека сега се зборува. Што за мене? Се. Е што на пример? На пример, на пример. Што мислиш ти да правиш? М? Сега ќе се истуширам, па ќе се одморам малку. Е од што се умори? Да не ораше, да не копаше пруга, да не градеше, а? Размислував. И ти? За иднината. О, многу тешка тема си однасинко. Жива вода се сторив. Добро, весинко, бе, добро. Абе, како сум те учел, бе, аз да постапуваш, бе? Абе, мораш тие работи некако по-елегантно да ги решаваш. А на кои работи мислиш? На кои работи? На гардероба секако не мислев. Тато, ќе ми кажеш зашто ме викна? Види, бе, синко, жената. А жената ти е како леп. Колку повеќе ја месиш, толку е помека. Разбираш? Не разбирам. Како не разбираш, бе? Јас ти зборувам на чист македонски литературен јазик со закон заштитен. Еден ден луѓето ќе донесат закон за заштита на македонците, а ти поим ќе немаш. Ти ќе се тушираш и ќе ти се одбараш. Јас мислев за нешто друго ќе разговарам. Што друго? Што друго? Валентина е трудна. Тато. Имам план. Кажуве, кажуве прво. Кажуве што прво. Замисли да не ти беш. А да морате во војска да одите. Сега. Мене никој не ме сака. Ајде, кажи ми што е сега. Се ме боли. Ајде, собери посланинав. Зошто? Собери, ајде. Зошто? Имам план. Што? Дојда дивите и избркаа питомите. Така, Бог да не пате, војче, тоа си има мака. Море, некој друг овде ќе има мака. Ваква преселба
На народите немало, знаеш от кога. Секеваш ли ти? Кога кампувавме во синдикалното одморалище Андон Дуков, а? Е, Любо, тоа беше одмор. Троклирен чешки шатор со растрешница во близина чешма и санитарен чвор. Е, Гранд-хотел во споредба со ова. Абе, ова ли му е тој одличен план на Синти, а? Абе, сега е најважно да заспиеме. Да, најважно, ама не е доволно, Любо. Зошто? А? Зошто? А утре ќе треба да се разбудиме. Некој да ми кажуваше дека ќе спијам на козметички стол, немаше да му верувам. Любо, немој да некој третман да ти текне да ми правиш, не сум тука. Абе, наистина било тврдо овде, Богдане. Тврдо. По-добро долу да си легневме на душеме. Е, па и ова светлово и пинов от кога направи градското светло, не можеш да заспиеш на рајат, да му се стеви. Ај, спи. Ајде. Добра ноќ и утро. Невестава ќе ја буди некој или брза помош да викаме. Не викај толку, ќе ја разбудиш рано и нека поспи. Не, лесно ти е тебе, Любо. Ти си најде од мена. Ето, за спиње можам и јас да ја замена. Доста. Слушај, жена, како ќе ја заучиш на почетокот, така ќе ти тера до крај. Така, ама не може и без спиење. Слушај, по-добро нека спие, него да ми се мота одека со витлери на глава и да ломоти по цел ден. Е, син на татко, е, маш, маш. Да знаев дека вака ќе се развива, одма ќе го жене. Стаменчо, Стаменчо, не току штракај со тоа делското вражо, да ќе разбудиш војната. Уште не ми е војна, каже Драко. Веде војна, веде. Потипка ме па јој. Мамо, пушти вести. Љубо, пушти вести. Но две тези се повеќе или помалку присутни во нашата средина и во пошироката јавност. Во оваа куќа и други биле трудни, па не се прогласувала во онредна состојба. Што, мацо сине? Ако мислиш на себе, тогаш беше прогласена катастрофа од меѓународни размери. Има време, брат, и ти ќе се прославиш. Стаменчо. Стаменчо. Добар ден на сите. Се надевам дека не ја нарушив интимата на вашето семејство. Не, не. Нема шанси.
Понекогаш не го разбирам хуморот на овој народ. Ни јас. Еве, за вас ни рекоа дека сте в затвор. Бев. Морав да платам кауција за да излезам. Ситни риби како мене за некои 500.000 марки во затвор, а тие што вртат милионски суми на слобода. Е, нема правда. Нема. Вчера дојде. Да. Кафенце или сокче? Се извинувам, вие да не го издавате и овој простор? Не, девојката на син ми. Да. Син ми. Здравко. Времен престој, да. Да. Пардон. Мирна девојка, а? И па сега сите се мирни кога спијат, нели? И по цела ноќ учи. Учи. Па некој мора и тоа, да. Да. А да поработиме малку ако немате ништо против. Па така, па работи, па немаме, како ти имаме. Повелете, раскомотете се, седнете, повелете. Повелете, седнете. Повелете, седнете. Благодарам. А госпожата? Тоа е мојата најнова секретарка. Представи се, душа. Рената. Богдан. Јас мислев дека вие сестра. Во наше време имаше само секретари. Да, немаше секретарки. Имаше секретари на седум секретари на Ској, имаше и други секретари многу. Вие сте одене на пасо секретари. Епа така беше времето. По едно сладко да ви ставев да се заблажите. Не, благодарам. Рената, потребната документација и парите. Рената. Веднаш. Да, благодарам. Една работна победа на македонските стопанственици. Да. Како собственик на Салонов можете да бидете сосема спокоен и мирен. Не можам. Зошто? Не сум собственик на Салонот. Не сте собственик? Да. Па кој е собственик? Епа, многу деца на нашите другари овие имаат штедни книжки, фирми, станови, викендички и успешно, многу успешно работат и ние решивме така со нашиот Стаменчо. Стаменчо? Да. Кој Стаменчо, извинете? Стамена маца. Мој. Додуше малку и на Фиданчо. Горете. Рената, дајте нов примерок. Горете. Што ми е, Ред? Велце. Благодарам, душа. Крајно време е да размислиме за покачување на платата, а? Стаменчо? Салонот ќе го преземам идниот месец. Одлично, како не? Стаменчо? Повелете, колега. Хајде. Овде. Хајде на дело. Стаменчо. Пица? Добро, пица. Чоколади? Борет. Гумени бомбони? Добро. И за нова година две кутии петарди. Една кутија петарди.
Jedan. Duplo čokolade. Ajde, bez pici, ajde, bez pici. Plus ako izbjegamo od pismena po matematika. Dogovoreno. Potpišuje. Ajde. Potpišuje. Ajde. Tatkovino, ljubav naša. Naslov. Da. Ubavo, ubavo je da se bide dete v ovakva tatkovina. Zapirka. Ubavo je da se bide dete v ovakva tatkovina. Povelete. Hvala te. Zapirka. Pipi. Hvala. Што се однесува до нас, ние максимално ќе те внесеме во тајните на нашиот занает, ама за едно месец дена го затвараме салонот. Да, доволно. Слушај, и овде ако знаеш многу, ќе пропаднеш. И ние не се офајдивме многу. Да, кажи. А без оглед на целокупната ситуација во државата, мислам дека само козметичките салони имат перспектива. Сите ние... Знаеш, минкањето ќе стане основна дејност. А и не се влегува, бе, брат, во Европа со црно под ноктите. Се не е се така црно, па и ние имаме луѓе во тие институции, наши посматрачи. Ако мислиш на оние по парковите, таму ги имаме од секогаш. Че, ова мисли да заурите? Да. А ке ти да глива? Интелигенција, брат. Слушай, знаеш како ќе го крстам салонот? Како? Чист образ. Леле, кој ќе налат, оние су ратите. Тоа сме, сите ние. Од овие 30 парти што ги имаме, 10 од нив се, како што беше званично до сега кажено, релевантни. Е сега, кога од тие 10 релевантни ќе се оформат, да, ќе се оформат уште 10 релевантни, па од нив уште 10 и после од нив, е, сега помножи ги нив со сопругите и со следбениците. Знаеш колку ќе добиеш? Какви следбеници? Абе, овој народ треба да го водиш, сам не оди никаде, абе, нема навика. Јас, пишува еден, јас како дете... Сало, имате направе, чуе се кому реке. Ајде, а се плашам бе. Добар дан, желим. Да. Добар дан. Здраво, живо сите. Здраво. Сете, може малку потивко. Девојчето спие. Рашела, мало потише. Кој е девојче? На Здравко. Да не треба нешто да честитам? Не треба. Нема ниту даден збор, ни венчавка, ништо. А, значи дива градба. Па ни ти не си баш според урбанистички план, нели? Како можеш болен ово да толеришеш? Ти шути. Ово е прифатан муабет. Ти си сед на посо. Разбираш? Здравко, Здравко. Абе, брат. Зошто брзаш, бе? Што ти текна се, бе? Најди си некоја богата, убава, добра. Значи, така ќе треба три пати да се женам. Сине, Стаменчо, ај, оди, почести се со девојката. Немам девојка. Еден ден ќе имаш, ама треба да се научиш уште од сега да штедиш. Ај, шибај. Јес! Здравко. Дома се. Види ова дете во што го донесов овде, направи ми го така бомбона, мислам. Пролепшај го малце, ке се жени, иначе наш човек. Ристе, представи се. Ристе Рики. Пепи, ајде преземи го случајов. Мали Ајсон. Рашела, контролиши. Здравко. Здравко, контролиши. Да. Го сретнав оној што сака да ви го најми салонов. И да ти кажам, дедо, многу досаден човек и безобразен. Се нешто се распрашува за мојата секретарка. Да не си љубоморен? Не, море, мацо, како жи ми бело видело зашто љубоморен, ама се нервирам. Што има тој да се распрашува за мојата секретарка, нека си ја гледа неговата. А добро, зете.
Pa dobro, pa moraš li se kada s osebe da je vodiš? Moram, be, babo, nemam kancelariji. Kako nemaš? Tako, nemam. Nekoja firma nasilno se vselila v mojte prostoriji i smenila bravi i se smenila sve što treba. A što negi tužiš? Nemam uslovi. Kakvi uslovi nemaš? Nemam plateno kirija nekoliko meseci. I svega čare? Što čare, bedo? Kako čare? Pa ne mi gledaš me kako šparta to ovo policijski kombinja po gradu. Da. Podvižni policijski stanici. Kaj će se parkira, tamo te je policijska stanica. To znači potencijalno i teoretski cela teritorija nije jedna policijska stanica. Od ti kombetom može da se parkira kaj saka. Znači, zato ti imaš toliko podvižna sekretarka? Vidimo, co, ovaj, site insinuacije od vaša strana, kje gi smetam kako neuspešen obit za humor. Kje go zadržam svoje to dostojenstvo i mirno kje proložam po svojot pat. Продолжи, Фиданчо. Кажи. Мојот пат, Мацо, завршува овде. Арбле! Ево овде гледа, види го. Уште малко. И? Си решил да се жениш? Затрудне. Па нека абортира. Нема пари. Што не и платиш ти? Не сум будала. Со тие пари ќе му купам нешто на бебенце. И мене женска така ме зафркне. Не е криво, девојчето, јас сум крив. Не знам што е работава, ама само што ќе погледнам некоја женска веднаш затруднува. Тебе, бе, како не ти е срам. Одиш наоколу и затруднуваш млади чупиња. Тебе некој така да ти направи, јарно ти е, бе? Не ги терам со сила. Е, уште со сила да ги тераш. Ќе те видам тебе, кој ќе станеш родител, како ќе ти биде некој така ќерка ти. Ајде, доста не карате се. Даваш лош пример, дечко. Даваш лош пример. Дозволуваш некој пичлаче таму да те дрибла кој што сака. Еднаш беше грешка. Каква грешка? Епа, тама решив да се женам, испадна дека е трудно од некој друг. А како го забележа ти тоа? Таа ми призна. Може ти излажа? Море, какво лажење. Кога се роди бебето, црно како ќумур. Пуцвал. Джими Хендрикс за него е Аба. Разлика во тен, што да ви кажувам. Ете така, повели Фиданчо. Фала, Мацо. Мацо, немој со течности, Мацо, кај не да си реда. Бог да не. Што е? А да пойдевме до кај Панајот и до кај Божица. И што како пойдеме до кај Панајот и што да им кажеме, дојде вчера кај нас едно девојче трудно, влезе во вецето и стискај. Ева, југо си едно тука стискај, прекрсти ги нозете. Барем се разбуди, девојчето. Написе, Фиданчо, написе. А ви милев на мајсторите, направете уште едно веце за секој случај резервно, не. Јас одам во Бавчо. Стаменчо, седи тука. Стаменчо. Не, не, оди, дете, оди. Може да паркира на некоја подвижна полициска станица, уште некоја европска казна ни треба. Не бери, Гајле, Мацо, па јас сум ти тука, па не. Полициска станица. Добар ден на сите. Добар ден. Браво. Добар ден. Вратата беше отворена и јас малку збунет. Како сте? Не прашуваме, малко така. Сиша, седни негде ова, брзо ќе заврши. Седни, кое ќе заврши? Што? Седни, Сиша, се седни. Тетка Люба, повелете, ова е за вас. Па не треба, не требало. Шко Богдан? Е, кај не де течности се. Чекай, Люба, Люба. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден.
Овде сите ми се малку чудни, така. Ни ти не изгледаш баш многу нормално, Синиша. Фиданчо, ајде да излеземе ние малку да прошетаме, а? Зашто да излеземе малку на свеж воздух. Марија! Да? Ова е за мене голем ден. Што е ова? Прстен. Фиданчо, да ти објаснам... Е, Стаменчо! Ова е за тебе. Фала. Да ти објасни. Зете. Додека светот се движеше напред,